И официјално утврдени новите имиња на државните, јавните и институциите финансирани од буџетот на Република Северна Македонија. Владата на денешната седница донесе одлука да ги задолжи, односно да им укаже и препорача на сите институции да извршат промена на јавните табли на влезот во однос на името на државата, а согласно договорот од Преспа и уставните измени. На објавената листа со 136 институции кои добиваат нови имиња, секаде каде што во името на институцијата стои Република Македонија, тоа се менува во Република Северна Македонија, додека институциите кои имаат македонски, македонска во името, треба да го заменат со национални, односно национална. Така, на пример, Владата на Република Македонија станува Влада на Република Северна Македонија. Понатаму, Собранието на Република Македонија станува Собрание на Република Северна Македонија, Врховен суд на Република Северна Македонија Скопје, Јавно обвинителство на Република Северна Македонија Скопје, Министерство за одбрана на Република Северна Македонија и така натаму. Терминот македонски пак во новите имиња станува национални. Македонската радио-телевизија станува Национална радио-телевизија. Македонската филхармонија ќе стане Национална филхармонија. Македонски пошти стануваат Национални пошти. Македонската информативна агенција станува Национална информативна агенција, додека во случајот со Македонски железници, тие стануваат Железници на Република Северна Македонија. Исклучок се забележува и во примерот со Македонски народен театар, чие што ново име е Република Северна Македонија, Национална установа Македонски народен театар, за што потврди и министерот за надворешни работи Никола Димитров. Тоа е отприлика логиката како ќе се именуваат и конкретните институции. Тогаш таа е логиката на Преспа. Тогаш армијата на Република Македонија би била армија на Република Северна Македонија по таа логика. Формалното име, вкупно целото име ќе биде така, се разбира, бидејќи Северна Македонија сега ни е уставно име на државата. Меѓутоа, Македонскиот народен театар, кој што има етнички елемент, најверојатно ќе биде Македонски народен театар. МАНУ е државна институција, има една специфика, ама мислам дека сме на добар пат да најдеме едно добро решение и за МАНУ. Пред вилата на Водно и натаму стои претседател на Република Македонија. Кога тоа ќе се преименува и кој ќе ја изврши замената во претседател на Република Северна Македонија?